Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, сабота, 3 август 2019 година. Жолта алертна фаза Македонија, делови од Бугарија, северните, североисточните делови од Грција, силно изразено нестабилно време јужно од Лариса према Атина. Што се однесува за Македонија, во овие моменти нешто по 12 часот времето е стабилно, а во текот на попладневните и вечерните часови на некои делови од државава ќе биде доста изразено нестабилно време. Сината боја слаби врнежи од дожд, зелената поизразени врнежи од дожд, за кратко време можен и пороен краткотраен дожд, на некои места можен и слаб град. Северозападните, Тетовскиот, Гостиварскиот, Скопскиот регион, Кумановскиот регион, Кривопаланечкиот, Делчевско, потоа Беровско, Штипскиот, Светеликовскиот, Кратовскиот, Виничкиот, Кочанскиот, источниот дел околу Радовишко, Струмичко и југоисточниот дел од држава, нешто Гевгелискиот, Валандовскиот регион, можни се кратки локални врнежи од дожд. Значи, доста поизразено нестабилно време се очекува во северозападните, северните, североисточните, нешто централните и нешто Пелагонискиот регион. Еве, повидливо тоа може да се види дека силен ветер е можен долж повредарието, источните и западните делови од државава, западен, северозападен и северен ветер. Некаде брзината на ветерот може да достигнува и до 60 километри на час. Максималната температура денес до 37, поради засилениот северен ветер и утре ќе има пад на температурите до кај 35-тиот степен. Од понеделник, повторно стабилизирање на времето, нема да има врнежи од дожд, од средината на неделата и до 40 степени. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.